Уште еден прилог кој што ни го подготви колечката Даниела од Тетова говори за 50 годишниот јубилеј на писателот Јован Дамјановски. 5 децении творештво одбележа писателот Јован Дамјановски во Тетово на заедничка книжевна вечер, заедно со своите сограѓани. Горд на своите дела, 18 романи, 2 книги со раскази, книга со драмски текстови, од кои 7 се играни на сцена. Вели дека 50 години можат да бидат долго, но и кратко време, но се надева дека ќе има уште време за пишување. Некоја во својата литература го користи книжевниот феномен да се направи допир со стварност, да се направи допир со вистината во животот. Зашто така се препознаваме и како луѓе. Јас во литературата го користев многу Карл Густав Јунг, познатиот психолог, таткото на аналитичката психологија. Тој зборуваше дека во човечкиот живот луѓето се однесуваат како маски, како овие маски што ги користевме за короната времето, зашто сакаат да бидат видени како така што сакаат да бидат видени, не како што вистински се. Ја ги одбележував сите луѓе со нивната ментална хигиена, но и добрите и лошите луѓе. Мислам дека во човечкиот живот не постои, како што би рекол Толстој, не постои само лош или само добар човек. Се обидував да покажем дека луѓето се такви, у какви околности ќе се најдат. Би сакал уште еднаш да потврдам дека во мојата литература се служев со една алатка која што се вика словенска антитеза. Тоа е алатка за пишување на литературни дела, но е начин да се запознае подлабоко менталната хигиена на нашиот човек, кој што во ова брзо, забрзано, тешко, драматично, одмидливо и неодмидливо, но секогаш незавршено време, ние треба да живееме како луѓе, да се препознаваме како луѓе во животот. Една од карактеристиките во неговите дела се дека дел од нив се напишани на тетовски дијалект. Јас би сакал во оваа прилика да кажам дека пишував и на дијалект. Јас сметам дека дијалектите се свежи врутоци на литературниот јазик, но не се за препознавање само во минатото, туку за препознавање во и иднината. Напишав 3 дела на тетовски дијалект. Мислим дека се препознавање не само за мене, туку и за Тетово, зашто се обидувам во моите дела да користам и прототипови од животот, да ги следам луѓето и добрите и лошите подеднакво. На свечениот 11 октомвриски портрет за 50 годишното творештво на писателот Јован Дамјановски, збогатен со музичко-сценски настапи, се говореше за неговата творечка активност и трагата која тој ја остава. Мислам дека имам читатели и тоа ме прави горделив. Верувам дека човекот во човечкиот живот треба да остава некоја трага. Јас со својата литература мислам, сум уверен дека оставив некоја трага. А каква е трагата ќе кажат и критичарите, луѓето кои што се задолжени за аналитика на книжевниот збор, и читателите во најголема смисла ќе кажат што мислат за мојата литература, за мојата трага во животот.